Дојранго живеем летото 2017-то, полно со туристи, што од земјава, но и од странство. Тековни проекти, но и како одминува сезоната, што го одбележува Дојран оваа година. Зборувам со првиот човек на Обштината, Борче Стамов. Градоначалниче, добро дојдовте во вестите и кажете ми, еве како што можеме и да забележиме, туристите се присутни овде во Дојран, од земјава, но и од странство. Така, летната туристичка сезона во Дојран е во полнек. Она што ја карактеризира оваа година е особено зголемениот број на странски туристи, претежно пред се српските транзит туристи, меѓутоа имаме и појава и на романци, и на полјаци, и останати држави од Балконот, нешто што не беше карактеристично изминатата година. Се работи за навистина голема бројка од странски туристи, која нели на крајот од сезоната ќе ја сумираме и верувам дека и годинова ќе продолжиме со оној тренд на зголемување на бројот на туристите и кои доаѓаат во Дојран, секако присутни се и нашите македонски туристи претежно од источна Македонија, пред нас се и август, кој е нели може се карактеризира како шпиц на летната туристичка сезона. Така, видлива е промената на југот од Македонија, односно на македонскиот Медитеран, како што многумина знаат и да кажат. Видлива е промената. Што е она која што во изминатите години ставаме акцент како крупни проекти, а го одбележуваат Дојран во позитивна смисла и развој? Можам да кажам дека ја остварив онаа лична цел која имав зацртана на почетокот од мандатот, односно промена на имиџот на Дојран. Од едно мало заборавено градче на југот од границата се претвори на вистина дестинација. Дестинација и за туристите и викенд дестинација за посетителите од Македонија, меѓутоа еве сведоци сме дека и туристи од странство доаѓаат во Дојран. Тоа се должи пред се на подобрувањето на целокупната инфраструктура, почнувајќи од патната инфраструктура која патиштата во општина Дојран скоро до 90% оние регионални патни правци се реконструирани и пристапот до Дојран е навистина подобрен и олеснет, меѓутоа и туристичката инфраструктура во која спаѓа уредувањето на крајбрежјето, градењето на нови плажи, збогатувањето со нови туристички содржини, подобрувањето на сместувачките капацитети, отварањето на нови угостителски и модернизирање на угостителските објекти, што целокупно даваат една позитивна слика и, што е мощно и важно, еден подстрек или подтик за понатамошно инвестирање и развој на Дојран. Зборуваме за проекти кои што навистина го одбележа Дојран. Дојран од година на година е се попосетен. Овде када не го забравиме и да фестивалот кој во моментов тече. Што е на кое што годинава ги примамува туристите да бидат дел од Дојран? Де фестивалот со новиот концепт како тридневен летен фестивал прерасна за многу кратко време, прерасна, да не звучам нескромно, еден од најдобрите летни фестивали во Македонија. Тој развојот на тој фестивал веројатно ќе продолжи и понатаму и верувам дека ќе стане еден препознатлив бренд на Дојран годинова. Иако имавме одредени потешкоти со времето, меѓутоа се заврши како мощно успешен и мощно посетен фестивал со некаде над 30.000 луѓе влегоа во кампот или на главната сцена и другите сцени кои беа во рамките на Дојран фестивал, што е една голема бројка. Пред се млади луѓе и целта која сакавме со Дојран фестивал да ја постигнеме е токму тоа воведување на содржини или настан или забава за пред се за младите. Нешто што го немавме порано и младите недостасуваа како туристи во Дојран. Претежно Дојран представува туристичко место за постари или млади брачни парови со помали деца, меѓутоа младите недостасуваат, а Дојран фестивал токму успеа да ги привлече најмладите од цела Македонија и представува едно мощно добар фестивал кој ќе се развива и понатаму. Исто така продолжуваме со разни културни настани кои ги имаме во овде на популярната летна сцена под Јаворот во центарот на Дојран секој викенд до крајот на летото, претежно фолк, звезди, она што се бара во Дојран. Почнавме
пред два дена Јордан Митев, вчера Сузана Спасовски и со други музички звезди пред се македонски ќе продолжиме, се на се имаме една добра културна понуда во Дојра. Јас ви благодарам за учеството во вистите, а ние овдека се одјавуваме под јаворите, а сите оние кои што се уште не ја избрале својата дестинација за одмор, слободно да го посетат Дојран.